почитувани граѓани, почитувани новинари. Како одговорна партија продолжуваме со реализација на мерките што потикнуваат економски раст и стабилна и развојна економија. Владата предводена од СДСМ го усвои ребалансот за буџетот за 2019 година, со што продолжува дистрибуцијата на повеќе пари кај граѓаните и компаниите. Ребалансот на буџет има за цел да се алоцираат средства од оние ставки кои не се искористени во ставки што обезбедуваат развој на економијата. Како што ветивме, по затворањето на горливите прашања кои не одведоа во НАТО и е возможија почеток на преговори со Европска Унија, почнуваме со силен интензитет да го подобруваме животниот стандард на граѓаните. Најновите податоци покажуваат дека економијата е активна и се движи во добар правец. Растот на бруто домашниот производ во вториот квартал е 3,1%, што покажува дека економските мерки даваат добри резултати. Се отвараат нови и подобро платени работни места, невработеността е на рекордни ниски 17,8%. За разлика од времето на ВМРО ДПМН, кога се вршеа притисоци и казнување на фирмите, денес градиме партнерски однос со приватните компании. Денес бизнисот живе, нема веќе инспекции, нема пиштење, вриштење, секој работи без притисоци и слободно се надпреварува на слободниот пазар. Во таа насока, со ребалансот, обезбедени се дополнителни 200 милиони денари за активните политики и мерки за подршка на вработувањето, за кои постои голем интерес. Обвинувањето дека ребалансот е популистички и со краткотраен ефект, значи дека ВМРО ДПМН повторно се против зголемување на платите на граѓаните, против подигање на животниот стандард, против раст на пензиите и поголема подршка за компаниите. 400 милиони денари се обезбедени за субвенционирање на придонесите од задолжителното социјално осигурување за предпријатијата кои ќе ги зголемат платите на своите вработени до 100 евра, односно до 6000 денари. Оваа мерка, освен раст на платите, има за цел и сузбивање на сивата економија и давањето плати во плико, но и зголемување на приливот на средства во пензинскиот фонд. Владата предводена од СДСМ покажува вистинска грижа за пациентите и го унапредува системот на здравствена заштита. Со ребалансот обезбедени се средства од 193 милиони денари за набавка на лекови за ретки болести и инсулин. Истовремено, во Фондот за здравствена заштита префрлени се 660 милиони денари за непречено остварување на правата од здравствена заштита. Наместо во лажен барок, стиропор, палми и споменици, каде ВМРО ДПМН потроши стотици милиони евра, денес парите од буџетот ги вложуваме во она што е важно за граѓаните и државата. Трендот на раст на платите, кој што е постојан во изминативе две години, продолжува и натаму. Веќе од септемвриската плата, која ќе се исплати во октомври, стапува на сила новото покачување од 5% на платите во јавната администрација, во здравството, во образованието, градинките, полицијата, културата, одбраната. Владата предводена од СДСМ го одржува ветувањето. Република Северна Македонија силно чекори напред. Се повеќе пари завршуваат назад кај граѓаните. Проектот Мој ДДВ дава неверојатни резултати. Граѓаните за прв пат добиваат пари директно од државата, а не како што беше во времето на режимот на ВМРО ДПМН, кога граѓаните се плячкосуваа, а трошоците за живот вртоглаво растеа. Почитувани, како одговорна партија, продолжуваме со реализација на мерките и политиките во интерес на економијата и граѓаните. Градиме силна и конкурентна економија што отвара шанси за сите.